59-годишен штипјанец со иницијали ВМВ е уапсен, а судија на претходна постапка му одредил мерка домашен притвор поради организирање меѓународни борби на кучиња и опклади. Нелегалната организација полицијата ја открила во саботата во селото Црноец, Битолско, каде освен штипјанецот од слобода се лишени лица од Косово и Битола. Полицијата затекнала борба помеѓу питбул, сопственост на грчки државјанин, и американски Стенфорд, сопственост на косовец. Пронајдени се и пари во различни апоени во евра и денари и сите се одземени. При појавата на полицијата, организаторите побегнале, но тие се идентификувани. Борбата со кучиња е забранета и е кривично дело од членот 233, кој опфаќа убивање и мачење на животни. Кривичниот закон за ова кривично дело предвидува и високи затворски казни. Согласно член 233 од Кривичниот закон, тој што ќе усмрти или ќе го злоупотребува, ќе го изложува на непотребни маки животното, ќе се казни со парична казна или казна затвор до 3 години. Во овој случај, при организирање на вакви борби, каде што има некој бенефит, односно материјална корист, станува збор за користолюбие и истото дело е поголемо и казната затвор е предвидена од 1 до 5 години.